Попрво желие да видиме еден прилог од колегата Тевчев за еден од фудбалските амбасадори на специјална олимпијада на Македонија, а потоа директорот на специјална олимпијада на Македонија Огнен Стаматовски и две волонтерки, девојки кои што работат активно на она инклузија на лицата со посебни потреби, за нивните планови и стратегијата за 2009 година. Скромен, вреден и упорен. Така со три збора може да се опише македонскиот фудбалер во редовите на Легија од Варшава Панче Ќумбев. Овие негови квалитети треба да се пример за сите членови на специјална олимпијада. Со Ќумбев разговаравме по новогодишните празници кога тој беше на кус одмор во неговиот роден Велес. Го прашавме какво е чувството да се биде амбасадор на специјална олимпијада, ангажман кој пред неколку месеци со задоволство го прифати. За мене тоа е голема чест и задоволство што сум амбасадор на таа специјална олимпијада. Тоа е еден пострек за деца да работат повеќе. Тие деца со специјални потреби, знаеме дека им треба повеќе грижа, повеќе нега, а уште повеќе им треба да спортуваат. И горе јас сум запознат повеќе со тие работи во Полска, повеќе се работи на тоа поле. Доста мои колеги од фудбалот, од спортот, општо горе се повеќе флегуваат во таа работа, им помага на тие дечиња, значи се помага како психички, физички, на секој начин. И стапивме во контакт со господинот Огнен Стаматовски, покрај него ми понуди да бидам спортски амбасадор, ја прифанав со секое задоволство и мислам дека на тие дечиња треба да им помогнеме колку што може. Ќумбев е веќе 5 години во Полска. Вели дека оваа поранешна комунистичка земја многу напреднала во поглед на помагање на лицата со посебни потреби. Тука пред се тој ја споменува улогата на владата, која безрезервно ги поддржува овие лица. Горе, знаете како тоа е организирано на пошироко поле. Се работи со многу телевизии, со многу дечиња, имаат објекти спортски на располагање, имаат терени спортски, што кај нас моментално тоа го немаме. Меѓутоа гледам дека се гради доста, баш тоа ме радува. И се надам дека понатаму ќе тие дечиња ќе имаат најпред се услови за работа. Својата успешна фудбалска кариера Панче Ќумбев ја почна во Велешки Борец, а преку Прилепска Победа замина во полски Гроцин каде играше 4 години. Во еден од најпознатите клубови во Источна Европа, Легија од Варшава стандардно настапува веќе 6 месеци. Ги следи случувањата во македонскиот фудбал од кој не е воодушевен, но задоволен е од тоа како се развива специјална олимпијада Македонија. Моментално тука господин Саматовски многу доста работи на тоа поле и доста се развива таа специјална олимпијада. И сакам да кажам дека ако продолжи понатаму така и ако се приклучат многу луѓе од државата наша да помогне во твоите работи, дечиња ќе бидат презадоволни. Сепак тој порачува дека државата мора да направи уште многу за да има возможни повеќе услови за спортување на лицата со посебни потреби. Мислам дека тука фали таков објект, на пример спортска сала, спортски терен да биде само нивни. Спортски објект да биде нивни на располагање, да има каде да тренираат, горе го има тоа. Симаат свој терен, симаат свој комплекс, уствари. Со терени, со тие работи, со сали, и така немаат мешање со други спортски екипи и се работат само за себе, што тука не е случај. Се надам тоа ќе се реши во брзо време. Ќумбев ги повика сите спортисти кои настапуваат во странство да станат амбасадори на хуманоста и да помогнат во што поголема интеграција на лицата со посебни потреби во општеството. Но тоа јаш безвалјувао звук. Еден од амбасадорите на специјална олимпијада на Македонија, само од спортски аспекти, иако многу аспекти се офатени во онаа богата програма или агенда која што специјална олимпијада на Македонија секогаш ја има долго време. Информираме, кажуваме или пак ги имитираме прилозите кои што тие ги има за нивните активности, сето тоа за социјална, се подобра инклузија за децата, лицата со посебни потреби. На неколку наврати во претходните емисии говоривме за тековните случувања нивни за 2008 и се развира стратегијата за 2009 година. Продолжуваме и оваа година така. Огнен Стаматовски, извршен директор на специјална олимпијада на Македонија, Уранија Давчева, програмски координатор при развој за програмата, и Ана Петковска, исто така програмски координатор за конкретни прашања, ќе позборуваме и со магистрантите. Добро утро до сите, добро дојдовте во рано ден. Огнен, долго време сме заедно и мислам оно што е најзначајно при обработка на темите на специјална олимпијада на Македонија, дека и резултатите, и анкетите, и воопшто укажуваат дека свеста за партиципацијата на лицата со посебни потреби во нашето општество и тоа како е смената во позитивна насока се разбира. Точно така, Денет, благодарам што на поканавте повторно и навистина преку ова се подигнува нивото на јавна свест, а практично на што ја кажавте дека партиципацијата на луѓето се подигнува. Практично тоа е клучната тема
и воведот беше во таа насока, значи нашиот фудбалски амбасадор Панчо Кјубев, кој што прифати да биде дел од тие мисионери наши кои што ќе шират позитивната мисија на оваа организација во однос на инклузијата. И секако да се променат реално во пракса многу работи за кои што ние контролирано говорим. Јас повеќе и само ќе ги најавам нашите на некој начин колешки кои што веќе една година работат во специјална олимпијада, меѓутоа имаат и храброст конечно да проговорат од стручен аспект, од научен аспект, магистрантките Уранија и Јана. Така да мислам дека за оваа тема, без разлика што долго говоревме, дека треба усе уште да се говори. И дека, да, и дека треба да се фатат многу повеќе аспекти. Практично тие аспекти ќе бидат тема на следната наша голема конференција, што е закажана за следниот викенд. И, навистина, оно што го имаме како искуство и оно што го сметаме дека е добра теорија, ќе го преточиме во пракса. Така. Многу поразвиени земји каде што овие тематики или овие теми се обработувани уште пред долго време се уште го обработуваат. Проблемот и работат на тоа, а не ние кои што сме на почетокот, многу секој случај има позитивни резултати. Така. Специјална олимпијада на Македонија зборуваме модел на инклузија, секогаш преку повеќе аспекти, преку повеќе моменти се трудите и преку спортот, но и преку бројни други активности, инклузијата да биде реалност. Кај нас Уранија Давчева, магистрант, сега и од стручен аспект, можете да ни кажете нешто повеќе се разбира за тоа? Па ние веќе 7 години активно го спроведуваме моделот на инклузија и тоа главно преку 4 програми. Рековте веќе дека спортот е една програма каде што специјална олимпијада најдам го ја пременува за инклузија. Преку континуиран тренинг, обука на атлети, се извршуваат зимски специјални игри, летни специјални игри, потоа едукација, Рамстор, кој беше проект за социјална дневна инклузија и медиумската присутност. Така, сигурно дека спортот ќе се сложиме сите, најдобар начин може би за почеток, а потоа проширување, да, овие други преку теми, други теми, активности, области, спортот, дружење, привлекување, да, на некој начин и на самите патници. Да, и ако овие четири системи, ние настојуваме да ги спроведиме на ниво на цела држава и да се прифатат на ниво на цела република. И ако овие четири системи успееме да направиме да се прифатат, така ќе се спроведе и моделот на инклузија, но овде исто така да се вклучи и институтот за дефектологија, а пред се родителите на лицата со интелектуална попреченост. Така, директно да има една координација, предпоставувам сите партиципанти да учествуваат соодветно со својата активност. Да, практично еден е оно што го зборувавме. Ние, ја нерешно говорам, дали треба да ги менуваме лицата или треба филозофијата да ја менуваме. Ова е менување на филозофијата на сите, на целото општество. Да. Практично со ова, сите овие четири области ако бидат покриени, значи спорт, медиуми, социјална дневна инклузија и едукација, онда ние сме извршиле упад во системот. Практично системот го менуваме, значи changing attitude. Тоа е свеста на сите нас.